Zdravo. Darko, ima li šanse kako ušti jedan mikrofon ili barem bižičan? Da? Dobro. Извината што почекавме, сакавме да сме солидарни, сите останати кои ни се најавија да им дадаме шанса да стигнат, ама гледам дека сте на своите позиции, така што мислам дека може. Здраво. Дарко, има ли шанси како ушти еден микрофон или барем бежичан? Да? Добро. Извината што почекавме, сакавме да сме солидарни, сите останати кои ни се најавија да им дадаме шанса да стигнат. Ама гледам дека сте на своите позиции, така што мислам дека може да почнеме. А каде уска четвр за помина? 15 так. Минути се чека. Препознавате студенти у публика и да. Ученици од Крчаген? Дами и господа, и сите кои сте доволно паметни да надминате родот, дефинициите и границите, порешавате да се дефинирате поинако или едноставно да не се дефинирате, или да скратам другарки и другари. Добро дојдовте на нашиот настан филозофија. Или филос со С, Офија. Со С. Не случајно е со С, затоа што професорот не учеше дека филозофија е љубовта кон науката и мудроста, а љубов кон мудроста е токму така философија и ние тежнеме кон така да го кажуваме. Тоа што сакам да го знаете е дека секој од нас и од вас тука е победник за тоа што прекусите на нормалното и општо прифатеното се разбира нормалното во наводници. На место сте каде што ќе се зборува за забранети теми. Токму така, сексуалноста, која не дали в дел од нас и нашето секојдневие, се уште е тема која ги лути политичките гарнитури, ги провоцира вашите пријатели, ги гади вашите соседи, ги засрамува вашите родители, и ги збунува вашите професори. Резултатот е, уплашена и засрамена младина, преценени и формирана, која очено трага по одговорите, а истите нема каде да ги најде. Не може да ги најде ни дома, ни пак во рамките на училиштето. Она што ние гледаме на терен, кога им предаваме на младите за соопфатно сексуално образование, е големата слика за нашата држава и за нашето општество. Па, драги посетители, сликата е за жал поразителна. Крикот на младите е последниот апел до возрастните дека се со едниот живот и нема веќе простор никој да го проблематизира тоа и да одлучува во нивно име дали треба или не. Правото да се информирани за своето здравје и благосостојба го имаат од нивното раѓање и никој на светот не смеја да им го одзема. Булингот и врсничкото насилство не текаат, ги јада своите деца секој ден, а исто така не чекаат ни сексуално. И ние не сме научени да чекаме да се случи неверојатното. Ние ги менуваме нормативите, поставуваме нови правила и така нареченото ненормално го правиме прифатливо. Зборуваме гласно и делуваме. Не губиме време за тоа што секој ден има нова жртва, а таа жртва е млад, обезхрабрен човек. Токму затоа, додека ССО не стана дел од формалното образование, одиме турбо со врсничка едукација, која на наше огромно задоволство станува се поактуелно. Младите ни веруваат и ни се доверуваат. Некогаш ни шепкаат, но некогаш знаат да се многу погласни од нас.
Не бараат во училиштата, не бараат во нашите едукативни центри. Многу често се спречени да го направат тоа, дали од дома, дали од директорите, дали од професорите, за на крајот да го најдат сепак каналот и патот и да стигне до нас. Младите, ако забележувате, са тема која вечно ќе ми го затрепирува гласот, затоа што јас барем можам да кажам, сум зборувала на различни места, но не знам зошто кога зборам за младите, сум некако највознемирена, што најчесто тоа резултира позитивно, затоа што тоа го искористуваме и делуваме. Да не должам многу, но реалноста е таа, за безобразните работи вечерва, кои руменаат обравчиња, ќе зборуваат нашите врснички едукаторки Лина и Теа и професорот Стефан Сидовски. Лина и Теа се дел од младинската група Хера Млади, кои освен што се бават со врснички едукација, се студентки, феминистки, активистки, секси малки и мои многу драги соработнички на кои сум особено горда како нивна координаторка. Ви благодарам што сте тука. И другиот говорник, професорот Стефан Сидо, мојата најтешка и најубава задача да го најавам. Даскал кој беше тука за нас во секое време и по завршувањето на средното образование. Секој што е во оваа публика и бил негов студент, ученик или го познава, знае што зборувам. Даскал кој беше тука за нас, како што кажав и откако завршивме со школу и можевме во секој момент да му се обратиме. Човекот заради кој киното никогаш не е празно, исто така и тоа го знаете тие што го знаете. И кога има дилема дали да се пушти проекцијата и нема луѓе, знам дека е Сидо тамо, па ќе го пуштат на крај филмот. Се памтам седнати во пети ред дека бевме еднаш у средина, затоа што тоа, ако што ми кажа професорот неколку пати, е најубавата позиција у темно киносалата, зубава да го доживееш филмот. Му шепнав еднаш, го прашав, веројатно беше нешто у контекст на филмот што го гледавме, што е стравот од смрт. Професорот шепкајки ми врати, его мери ништо повеќе. Кога ќе разбереш дека со твоето непостоење светот нема да запре, тогаш веќе нема да се плашиш. И тогаш сватив колку сум ја егоистична всушност, како и сите ние, веројатно. Професорот кој ме научи да пробувам со текот на животот, да го неам тоа его, па така нели и стравот, да исчезнува. Професорот кој уште ги памти од првиот до последниот ученик и ученичка на кој му предавал, памти каде седеле, како се викале, но најважно од се памти што мечтаеле, од што се плашеле, од што не се плашеле. Професор, како што и не памти Корчагина, мислам дека и поширок. Но она што најмногу е препознатли по нешто Сидо е неговата скромност очигледно, затоа ќе престанам со моите епитети, за да не му правам неудобно. Така што можам да кажам само за него, како информација, дека после 36 годишната кариера како професор по филозофија во Рада Јовчевски Корчаген, освен што постојано се занимава со гледање и создавање на филмот, тој продолжи со својата професорска кариера како вонреден професор на Универзитетот за аудиовизуелни уметности ЕСРА. Сидо е човекот кој пред 20 години беше првиот кој говореше за сексуалното образование и за сексуалноста воопшто на своите ученици, на своите колеги, професори, пријатели. Дали преку филозофијата, преку филмот, тој наоѓаше секогаш канал да ги демистифицира сите митови и рационални стравови и стигми на општеството за оваа тема, заради која беше осудуван, казнуван и покажуван со прст, но се разбира дека токму младите беа тие кои ја препознаа вистината и вредноста на својот професор, па никогаш никој не успеа да ги предомисли. Го цена и го ценат. Ви благодарам што сте тука. Повелете слушната вечерва за сексуалноста, од еден врснички младински аспект, заведнаш потоа да продолжи Сидо со неговото 36-40 годишно искуство, да ни напри еден времеплов на сексуалноста, никогаш и сега. Пред да почнеме, предлагам да го гледаме, да го изгледаме новото видео Пиртокс на Хера Млади, која е на тема Булинг, нешто што ќе биде спомнато денес.
За веднаш потоа да продолжиме со говорниците и на крај делот со дискусија се разбира дека нема да изостане, ќе имате и вие простор да ги споделите вашите искуства. Фала ви што сте тука. Повеле. Здраве детски, јас сум Теодора. Јас сум Ана Марија и денеска ќе зборуваме за булинг. За почеток, може ли накратко да ни опишете што е булинг? Па, булинг за мене реално представува секаков вид на акција која би вклучила насилно насување, вербална навреда спрема некоја дете или пак социјално исклучување од една група. Тоа предоставува нешто што е подолго трајно и има ментални штети на жртвата на булинг. Предна немам сушната за специфични, освен за орце, што постојат повеќе работилници и работења во составување контакти со стопната служба и ученицата. Во самото училиште има всушност програма против булинг, ама би рекла дека е почеста во основното училиште отколку во средните. Мислам, сепак има и таму, ама не во степен како во основната. Да, и мислам дека токму неработењето со децата во основно образование за темата на булинг и превенција на булинг доведува да има ескалација на булинг во средните училишта и да слушаме за насилие како што се тепање, фрлање преку прозор и слично. Колку свеста на некој начин е пробудена и дали сега почесто се слуша за антибулинг кампањи од предходно, може би, например, кога вие сте биле во основно? Да, дефинитивно има повеќе програми и повеќе кампањи за да се разбуди свеста кај луѓето, особено кај младите и кај нивните родители. Има и програми што им овозможуваат на родителите на жртвата, како и соучениците што го гледаат настанот, како би можеле да помогнат на жртвата. Да, во нас јас кога бев основан и не знаевме што е тоа булинг, беше нешто што не постои во нашиот речник. Денеска мислам дека многу и самите деца од самите училишта превземаат иницијативи на кој начин може да го спречат, превентираат или да им помогнат на оние кои што се жртви на булинг. Сведоци сме на тоа дека постојат многу милион кампањи, особено на интернет. Дали е тоа контрабулинг, дали е тоа иницијативата на Средното медицинско училиште за покривање на настан за антибулинг конференција. И мислам дека баш проблемот го видуваат токму младите деца и работа на тоа и ја бара поддршката од повозрасните за да ја покрине таа свест. Мислам дека тука е многу важни самите медиуми. Многу, дали е тоа добро што многу почесто ги сретнуваме овие настани на телевизија, а самите родители и деца стануваат посвесни дека треба да се направи нешто за да се спречи и да се најде некоја соодветно решение што би помогнало со справувањето на булинг во училиштето. Кои се ефектите кои булингот ги има врз жртвата? Па најчесто како ефекти од булингот врз жртвата се појавуваат многу подоцна во животот, затоа што самото растење и развиење на индивидуата токму се случува од најмалите години и многу покасно се рефлектираат на како таа индивидуа ќе се постави во општеството. Дали зборуваме за социјалната вклученост, стварањето на контакти и врски со други луѓе, или пак самата недоверба во себе која таа личност може да стекне понатака. Исто така може да доведи до појавување на ментални нарушувања кај личноста, неверување во институциите, затоа што никогаш не му помогнала кога била потребна таа помош. Покрај, како што навера, може да доведе и до анциозност, до нарушување на изгледот на жртвата што има за себе, може да влијае врз изборот на жртвата за самоубиство или самоповредување. Покрај тоа, да, во најлошиот сценарио може да доведе до самоубиство на личноста, што е трагично да се загуби животот општеството токму поради неправилното третирање на самиот проблем. Колку често ваквите приказни доспеваат до јавноста? Би рекла многу ретко и тоа да. Би биле најекстремните случаи. Да, крајниот момент само тогаш го прикажуваат. Да. Кога булингот е навистина видлив и се ставени на тапет сите елементи кои ги има. Најчесто избегнуваме да зборуваме за булинг и не се ни прикажува кога имаме суптилни знаци за тоа или не толку видливи физички повреди или пак повреди на самиот идентитет на личност. Тие најрани моменти кои најсуптилните знаци на булинг се навистина клучни и треба да се приметат
веднаш. Најчесто ние работиме на решавање на проблемот од кога е настанат, а не на превенција на булинг. Да се надоврзам на ова, со кои страни треба да се работи кога има случај на булинг во едно училиште? Па, дефинитивно со двете страни, на жртвата треба да се покаже поддршка, а пред тоа треба да се искорени проблема на некој начин, поради тоа што булинг најчесто се појавува кај луѓе што или имаат проблеми дома, па сега сакаат да покажат надмот или контрола врз некого што дома не можат да ја покажат, или поради други фактори, како, например, предрасуди кон нечија етничка припадност, економска состојба, сексуална ориентација или род. Да се надоврзам на оно што го кажа на Марија, важно е да се работи со сите страни кои се засегнати од булингот. Дали е тоа жртвата на булинг, дали е тоа детето што врши или личноста што врши булинг, како и нивните родители, старатели и стручните служби. Многу е важна усогласеност на сите овие страни и учеството на во самиот процес на решавање, затоа што доколку дојде до исклучување на едната страна која најчесто оној кој врши булинг, ние доаѓаме до корен на проблемот и навистина не го решаваме, туку само го засенуваме или ја прикриваме вистината што многу понатака може да влие на таа личност и да не дојде до решавање, дури до посериозни последици. Дали можеме да кажеме дека сексуалното вознемирување е исто така булинг и дали и колку често се случува? Би рекла дека да, е еден подвид на булинг, сексуалното вознемирување, и најчесто се забележува ако во основните училишта во последните неколку одделенија. Да се надоврзам, мислам, има многу видови на булинг, дали е тоа вербално, телесно или социјално, тука спаѓа сексуалното вознемирување, што за жал кај нас многу често не зборуваме на оваа тема и многу е често во самите основни училишта, особено во 8-9 одделение, каде што не се преземе никаква акција да се стави во центарот тој проблем и да се работи, туку напротив, тој проблем се продолжува и дури ги засега учениците во средно училиште. Во основно училиште би рекла дека е многу важно да се научат децата на лична автономија и дека не значи не би да ги понатаму покрај тоа што ќе има влијание врз жртвата, понатаму во нивниот живот, ќе има и последици по тој што го врши сексуалното вознемирување, што може да бидат многу по-сериозни. Да, мислам, зборуваме за воспитна образовна дејност и многу е важна таа воспитна компонента во нашето образование, која најчесто е заставена. Дали формите на булинг, вклучувајќи го и сексуалното вознемирување, се нормализираат? Да, и тоа многу. Како што спомнавме, сексуалното вознемирување е нормализирано во основните училишта. Дали е тоа удирање по газ или, не знам, циркање во соблекувални или што и да е, самите вработени во училиштата тоа го нарекуваат добро момчиња са пубертета, ќе помине, девојчиња не ги предизвикувајте или што и да е, доаѓа до ти да се чувствуваш виновен за тоа што постиш или за тоа што го носиш, што воопшто не е во ред. Многу често се користи деца се деца или момчиња се момчиња како изговор на ова и всушност со тоа се нормализира самото сексуално вознемирување и не се гледа како нешто посериозно и всушност го прави да звучи како нешто природно. Да, тука би сакала да се надоврзам со самите изреки што ги имаме во нашиот јазик, кој се тепа, тој се сака, воопшто не е така. Колку надлежните институции се свесни за големиот број на случаи на булинг, сајбербулинг, сексуално вознемирување кои што се случуваат во училиштата? Мислам дека ги немаат баш точните бројки од проста причина што многу ретко и се пријавува самиот проблем на булинг. Не само тоа, но кога одлучуваат да прават некаква програма против булинг, тоа го прават како на своја замисла како всушност би му помогнале на жртвата или како всушност тоа се случува, и поефективно би било се советуваат со ученици или врсници што гледаат булинг и знаат поефективно како да го превентираат тоа. Ја, да, точно да се надоврзам на ова. Најчесто, кога ги имаме тие програми, се имплементираат од врвот кон дното, условно би се кажало. И многу често недостасува таа теренска анализа или да се слушнат оно што навистина им треба на учениците, па дури на кадрите во самите училишта. И затоа најпрво треба да се почне од проблемот, а таму каде што оди, решението да оди од надоле кон нагора, не обратно. Колку мислите дека врсничката едукација е позитивен пример за решавање на булинг?
Мислам дека е многу позитивен пример, само тоа што самите деца кога ќе те видат тебе како врснечка едукатор, како некој врсник што неодамна бил на истото место на кое они се, чувствуваат една сигурност и една врска со самите врснички едукатори, затоа што ние сме исти. Тука не се годините, 2-3 години постари или помали, се чувствува една сигурност и можност за доверување и стварање на една... Доверба? Доверба. Супер, дечки, фала ви. Толку? Хера млади. Ајде, теја повели. Да, да се представам, јас Мери веќе ме представи. Јас сум Теодора, имам 19 години и веќе една година сум едукатор за сеопено сексуално образование. Кога требаше да одлучиме како ќе се вика излагањето на нашиот говор или што и да, јас се одлучив за мост помеѓу СС и филозофија. И се викам, супер, ја ќе бидам меѓу Лина и професорот Сидо, ќе бидам вториот говорник и ќе бидам, нели, Лина представник типичен за СС, професорот се занимава со филозофија, супер. Арно, ама ме ставија прва, али сега кога гледам, се наоѓам пак меѓу нив двајца, така да пак сум си некаков си мост. Како и да е, зашто го одбрав ова како втора причина, и тоа што настанов многу спонтано се случи идејата. Јас баш зборав со Мери за тоа како само што мав прочитано книгата Симон де Бовуар, што исто така е многу е присутна во филозофијата. И викам, Мери, ова беше многу добро, дај нешто да направиме и така некако се деси. Значи, денес јас ќе зборам за неколку од компонентите на СС, почнувајќи со рот. Сега не за джабе, рот е првата компонента. Според мене, рот е и најголемиот предизвик со кој се соочуваме кога држиме СС, тоа е сеопфатно сексуално образование, за оние што не знаете, и тоа е базата и најосновното што почнуваме. И сега, каде ние го сретнуваме проблемот во нашето, во нашите групи кога одиме во училиште, тоа е што овој поем е многу абстрактен и не јасен за многу млади. Самата причина е што род во нашите учебници може да го сретната само втора година средно, гимназијско образование, и учите само една груба дефиниција која реално у животот не би ви донала ништо, освен 2 по 1 на тест, ако се падне тој материјал. Па затоа ние кога одиме на едукација, кога користиме тој Сократов метод, тоа е пораѓање на знаењата или влечење на заклучоци од детата, сваќаме колку го доближуваме овој поим. Затоа што кога ние ја користиме таа терминологија, ја дефинираме, ги кажуваме разликите помеѓу рот и пол, што кај нас сосема се користат како синоними, што воопшто не е точно, сваќаме, бидејќи сум била на таа ситуација, сваќаме колку на децата им објаснуваме многу работи, колку работи им се расчистуваат и некои прашања што ги имале во нивните глави добиваат одговори и се заинтересирани уште повеќе за тоа. И сега, покрај тоа што зборуваме за род, зборуваме за родова еднакво, зборуваме за родов идеал, зборуваме за родови увеги. Јас мислам дека оној мој впечаток што имам добиена е дека најмногу се заинтересирани за темата родови идеали. Зошто тоа е така? Затоа што може би се стекат околу нас. Дали се тоа реклами, дали е тоа на телевизија, билборди, социјални мрежи. И кога работиме на оваа тема, сите си го кажуваат своето мислење. Сега има еден дел кој што ние користиме списанија. Викаме, дечки, сте видели списанија? И тишина. Списанија, шо? И ти ви кажеш, не, добра, Инстаграм, не Инстаграм, сте видели некоја реклама, нешто шейковано? А, да, тоа сме видели. Значи, мора некако да бидеме флексибилни и да се пополни тоа, не знам, не е генерацијска разлика или технолошки развиток, едно од тие две. Така да, многу интересно и самите са многу свесни за тоа. И сега ќе се навратам пак на Бовар. Книгата што ја читав е извадила од 1949 година, што реално не е толку далеко, не е толку блиско, ма не е толку далеко од нашето општество и менталитетот во со кој живееме. И всушност она во самата книга ги поставила овие основни дефиниции би ги нарекла и самите корени и темелници на родовите студии.
Дополнително Баварија земав баш како сека да ја спомнам, затоа што ми е мене место кај што се среќаваат сите компоненти за кои јас ќе зборувам. Самата таа е филозоф, потоа е и предвестник, една голема инспирација за движењето кое подоцна ќе дојде, тоа е вториот бран на феминизмот, но што се надоврзуваат моите две втори компоненти за кои зборуваме, а тоа се граѓански аспекти и контрацепција. И сега, мене граѓански аспекти ми е едно од омиленијата, не знам зашо, може пошто сакав да студирам право, ама не студирам. Така да, бидејќи самото право е многу филозофска тематика, нема да навлегуваме во тоа, не се ни обидов да поврзам со филозофијата, затоа што тоа ќе беше апова филозофирање. Но на што го истакнуваме ние кај граѓанските аспекти, оно што ставаме најголем акцент, тоа са сексуалните и репродуктивните права. И сега препоставувам ви се врти вас зашо бе тоа. Затоа што за ние да одржиме едно, да се грижиме за нашата сексуална и репродуктивна здравје, треба да се ги знаеме нашите права. Најпрво младите треба да имаат пристап до информација за нивното здравје. Треба да имаат пристап до соодветни контрацептивни методи. Треба да бидат информирани за какви се сексуално пренесливи инфекции постојат и како може да се заштитат од тоа. Затоа е толку важно. Мислам, ако гледаме малце историски, за овие права почнува се зборува во 50-те години, на минатиот век, со формирање на самите програми за планирање на семејството. И дури во 1997 година, во Валенција се создава една конвенција за сексуални права, која броја 11 права, но како што поминува времето, се надополнува со уште 5, така да денеска севкупно зборуваме за 16 сексуални права. Како интересен факт што јас би го извоила тука е тоа дека, не знам, ние многу често ги сметаме нашите права здраво за готове и никогаш ја занемаруваме таа историска борба што се случувала за да стигнеме на ова место денеска што сме. Пример за тоа е после вториот феминистички бран, кој е наречен најрадикален. Дури тогаш им било дозволено на жените да користат, на мажените и нема жените жене, да користат контрацепција и да си го планираат своето семејство. Во истојот период се случува и законот за абортус во САД, а можам да кажам како добра вести од кај нас оваа година. За прв пат се донесе закон кој става жената на војата на жената на прво место. Е сега, од еден едукаторски пристап, или ние што правиме на кога одиме во училишта, ние работиме вистински приказни. И овие вистински приказни преселуваат спој или резултат на она што ќе се случи или што се случило кога доаѓа до прекршување на тие сексуални и репродуктивни права или кога ги немаме овие сексуални и репродуктивни права. И сега многу често, кога зборуваш и децата така, не, ова не се деша, значи ова е премногу екстремно, ова е многу трагично, мора да има хепи ендинг. Ама не е така, за жал, приказните што ги работиме се вистински, ако ги проверите, ќе видите на Google дека се совпаѓаат. Мислам дека е тоа затоа што многу често ние мислиме дека прекршувањето или случаите на прекршувањето на нашите права се случуваат на географски далечни, екзотични места, а никогаш не би помислила дека може би има такви случаи на само 5 км радиус од местото каде што се наоѓаме. Дополнително, зошто ова ми е една од омилените компоненти, е самото тоа што кога ќе завршиме работилницата, ние имаме еден лист со контакти, каде што може да се обрадат младите, доколку имаат потреба некаква помош. Се, ако бидеме буквалисти, тоа е само 1/4 лист формат. Ама во реалност има многу поголема важност, затоа што најпрво ги имаат сите оние контакти кои може би некогаш ќе им се најдат во животот, а после ние ги правиме овие сервиси и услугите што ги нудат тие организации многу поблиски до нив и ги запознаваме. И како што веќе начнам в третата тема контрацепција, сега ќе го разочарам Виктор, нема да збориме за плунка од камела или за, не знам, палмини листови или најинтересното коктейл лово и жива, без алкохолен. Поправиме ако грешам. Напротив, ќе зборуваме за вистински и научно докажани контрацептивни методи. Всушност, ако зборуваме во светски рамки, се зборува за модерна контрацепција. И не знам што све нема, значи имате налепници, имате вагинални прстени, имате импланти. За жал, нашата вајда географска положба,
а ние ни дозволува тукава слобода да ги запознаеме сите наши млади со как што се случува во светот. Па затоа можеме да им покажеме како правилно да користат кондоми, како правилно да го наместат, што како е важно. Македонија со контрацепцијата е самата достапност. Мислам, имаме, сведени сме на тоа да бираме помеѓу машки кондом и орална контрацепција која се уште за нас представува мити исполната со неточни факти и е направена како најголемата вештарка во групата. Ама дефинитивно дури и мал или мал обид ние да им помогнеме нешто да делиме бесплатни кондоми, ги прави да се чувствуваат посигурни. Е сега она последната две работилници кога бев како едукатор, секогаш баш со Лина бевме последната, сите прашања пошто ова е трета дел од втората компонента и се работи трет четврти час на школа, и се деца беа најзаинтересирани. Ема јас ова да прашам, ама јас ова да прашам, зашто е тоа така? Тоа е така, пошто најчесто никој не им кажува на децата што треба да прават, или информациите што ги барат, никој не им ги дава. Прашањата што ги прашуваат се игнорирани. Мислам, јас самата сум била сведок на тоа у седмо одделение, мислам, дека беше биологија. Час седиме, професорката баш контрацепција. Дечки, ако ви интересира, прочитајте, се знаете вие се тоа. Како се знаеме? Кој ни кажа? Никој. И затоа многу се најзаинтересирани за оваа тема и да слушаат со отворени очи, отворени уши сите цели 45 минути. Сега, кога што приближуваме на крајот, не знам дали колку од вас сте слушнале за Sex Education на Netflix. Може да кренете раца? Океј, прилично. Добра бројка. Во последно време многу се гледаше, релативно видов на Инстаграм неколку поста за тоа и многу имаше заинтересираност и гледаност кај нас и релативно според, да речеме, така малце наслово што провоцира, провокативниот наслов. Ама, нели, идејата и впечатокот од серијата не е финтата да остане под кебе или у соба затворен или позади компјутер. Тука едноставно сите ние да направиме едно општество кое е безбедна средина, да зборуваме за сите овие работи и да дадеме одговор на сите овие прашања, без притоа да бидеме нападнати или ставени на тапет од страната на другите луѓе. Е сега, за тие што не знаат, ово ти се главниот лик. И тој им помага на сучениците со тоа што им дава совети за нивниот сексуален живот во глобала. Впечатокот што ја го добивам од релативно не толку долго искуство, ама препоставувам доволна, е тоа што многу од нашите млади го бараат отис на погрешни места. Ги бараат тие точни информации и тие совети на местата каде што не треба да ги бараат. И на местата каде што не се дават, затоа што очигледно засуваат отисовци на местата каде што треба да се. Би ги навела како пример онлайн форумите, кои се читани, ама оно што е пострашно е самото тоа што се извор на најнеточни информации и на голем број на митови, што малца ни отежнува работата на терен и многу деца се повикуваат на нив како, не знам, на научни истражувања. Па затоа, јас верувам дека додека ССО не стане дел од формалното образование, јас и сите други тука едукатори, ќе земеме улогата на надоградена верзија на отис, затоа што не зборуваме само за секс, зборуваме за еден куп други работи, и ќе продолжиме да бидеме достапни за младите кои сакаат и трагаат да добијат одговор на нивните прашања. И за крај малку нескромно, на сите наши едукатори за сеопфатно сексуално образование им ја доделувам титулата херој на младината за работата што секојдневно ја прават. Здраво, како што ме најави Мери претходно, јас сум Лина, многу долго во приказната цела на Хера Млади. Уште од времето кога дојдов на вистинско место, може би во времето кога кај мене во школа не смееше да се прашаат прашања кои што не беа дозволени, односно се државме за стрикно одредени теми, иако учев во медицинско.
На самиот почеток негде ќе напоменам негде и во првите компоненти е компонентата на сексуално преносливи инфекции. Тоа е компонентата која што верувате или не е првата компонента која што во светот ја потикнува борбата за сеопфатно сексуално образование. Што значи тоа? Некаде 1913 година во Чикаго доста позната професорка и едукаторка Ела Флак Јанг издава програма за изучување на заштита и информираност од сексуално преносливи инфекции со кратки делови од сексуално образование и дел насловен како сексуална хигиена. Го имплементира овој курс во паблик училишта во Чикаго, постигнува доста интерес кај учениците, токму поради тоа што им е потребно во тоа време и поради фактот што во незиниот град бројот на нови случаи секојдневно за сексуално преносливи инфекции HIV се зголемува. Оваа програма, која што наведом изгледа еден почеток на добро сопно сексуално образование, за жал траја само една година. Поради конзервативноста на темата и инсистирањето на католичката црква во тоа време, оваа програма се прекинува. Еден век подоцна се враќаме во нашето општество и на нашите едукации компонентата на која пробуваме да сме секогаш концизни, јасни и точни е токму ова. Зошто е тоа така? Затоа што ова е темата каде што има највеќе неточни информации, највеќе митови кои што се провлекувале многу долго време. Како ги поврзувам овие две работи е тоа што младите во тоа време имали иста потреба со младите што имаат сега. 1913 да, е многу далеку како година и може би неточните информации тогаш ги добивале на друг начин, но денеска од тоа што младите најчесто како одговор го даваат на овие прашања, сметаме дека и они самите кажуваат дека го наоѓаат на интернет портали. На интернет портали секој може да напиша своје мислење, кој што младите го рачунаат послем тоа како факт, го земаат здраво за готово и тие оние совети кои што ги даваат, ајде така да ги речеме, народните лекари по сите, не само интернет портали, социјални мрежи, они го применуваат. Кога ќе прашаме за гонореја и хламидија, одговорот што го добиваме е да, знаеме како се лечи, можеме да го излекуваме на одреден начин. Јас прочитав на интернет за ова средство, ја прочитав за ова средство. Што носи тоа? Носи само одлагање и стигма на самата професија како гинеколог, уролог или дерматовенеролог и одложување на посетата која што и такако пробуваме да им докажеме дека да, таму ќе ги добиете точните информации, покрај тоа што веќе мислиме дека требало да ги добиете и во слоп на училиштето. Како да го решиме ова, нели, кога ќе дојдаме ние на едукација еден ден да ни кажат да знаеме што е гонореја, знаеме што е хламидија, знаеме каде да се обратиме. Точни информации на времена. Мислам дека тоа е лекот на прва на компонентата која што датира 1913 и се движи понавака се до ден денес. И ќе напоменам дека отворено зборување за пенис, вагина и цел репродуктивен систем не само на училиште, туку и дома. Само така криењето под клупа, кога ќе се спомне секс, пенис и вагина, ќе заврши и само така ќе почнеме отворено да зборуваме за се понатака што следи во склоп на ССО. Зборувајќи за оној соопфатен пристап на ССО и фокусирајќи се на нашето општество, најдобро објаснување би можело да почнеме со ССО во Македонија или преку призмата на Хера. Во негде пред десетина години, може би повеќе, започнува да се издава една проценка за потребата на ССО со наслов кој најдобро ја опишува ССО во тогашното општество, но и ССО сега. Насловена како љубов само по часови. Пред повеќе од 10 години почнува активно застапување за ССО и преку оваа процена се дадени јасни факти зошто учениците имаат потреба од ССО и како наставниците да помогнат во целиот процес. Јас тоа време се навратам назад, не знам дали на некој час некогаш било која компонента или аспект на ССО бил спомнат. Може би некаде 7-8 деленија, професорката по биологија не запознала со репродуктивните органи, каде сме се држале до темата
Концезно само кон анатомскиот и физиолошкиот аспект, а социјалниот аспект било едно забранато прашање, ајде да речеме. Затоа ние на едукацијата во сите компоненти и како овој социјален аспект пробуваме да го објасниме. Најдобро тоа би се надоврзала со HIV. HIV е компонента која што треба да знаеме што е HIV, точните информации, токму поради тоа што во минимум од 6-4 училишта учениците знаат информацијата дека виделе на медиумите фейк нјуз дека HIV го има портокали и прашуваат дали е вистина, а од друга страна објаснуваме социјалниот аспект на лица кои што живеат со HIV, кои што верувајте стигмата е еднаква и кај младите, но и кај возрастните во однос на ова прашање. И само со тие точни информации, фокусирајќи се на социјалниот аспект преку различни работилници, вештини на комуникација и создавање на една вредност тука, пробуваме да го надминеме на стигма која што насекаде во општеството. Напредокот од љубов по часови можеме да видиме со тоа што сега настапуваме во училиште со прирачник поврсничка едукација за соопфатно сексуално образование на 7 компоненти, кои покрај тоа што беа род, контрацепција, граѓански аспекти, сексуално преносливи инфекции, има делови како што се врски односи, задоволство и различност. Застрашувачки е тоа што овие теми, особено за компонентата различност, каде се зборува за сексуални ориентации и ЛГБТИ, доколку се случило воопшто никогаш да биде покрената дискусија во самите училници, наставниците пласирале неточни стари информации, кои за жал се уште ги има во изобилие, не само во средно образование, него во учебници, книги во високообразовните институции. Книги по кои наставниците и професорите се водат, одговараат на прашање и го пласираат како став или мислење. А тоа е делот каде што ние креираме слика и мислење токму во средно образование или во високите образовни институции кај што сметаме дека веќе треба да имаме изграден став. Знаејќи ги овие работи, кога ги даваме точните информации, учениците на вистина имаат желба да знаат повеќе, да дискутираат и дебатираат. Ни се случило на крајот на работилницата да дојдат ученици со една радост, која што не знаев како во зборови да ставам и да ни кажат фала ви што конечно ја отворивте оваа тема во наша училница, каде што сега може отворено да зборуваме што е род, што се сексуални ориентации, што е ЛГБТИ и слично, и можеме да прашаме многу голем дел од овие работи. И еден за мене многу битен аспект, што конечно мисевме дека нема луѓе кои што зборуваат на оваа тема, нема луѓе кои што јавно не прашуваат да го искажаме својот став и мислење, при тоа не осудуваат ако е поразличен од другите. И луѓе кои што мене, например, едно девојче што ме го кажа тоа после едукацијата, до сега мислев дека мојот клас не е спремен да ме слушне мене, но сега знам, после оваа едукација, дека може би не сите 30, но 25 утре ќе дискутираме отворено на оваа тема. Што е страшен напредок и што е факт зашто ССО треба да постои во училиштата. Да се надоврзиме на темата која што и видеото беше претходно, булинг, и една од компонентите која што не постои. Булинг во нашиот приречник го нема како булинг, но е тема која што не можеме да избегнеме, особено затоа што тука спаѓа сексуалното вознемирување, говорот на омраза, дискриминација врз основа на род, пол, сексуални ориентации или било кој друг основ. Особена важна компонента е насилството и сексуалното вознемирување во училиште. Е, сега, замислете се какв шок за ученици растени во општество, каде што е нормализирано насилството од секој тип, каде што се растени со изреката кој се тепа, тој се сака, кој директно оправдува насилство во врска или пак кој во брак, и кој целиот живот го гледа одмавањето на газ во училиште, дзирање во соблекувални, злопотреба и смевање со сексуална содржина како нешто што е било оправдано и од сами и од наставниците, но и од родителите, како момчиња се момчиња, девојчиња се девојчиња, во пубертет се, млади се ќе пораснат, сега ние влагаме и им викаме не е така, тоа не е воопшто компонентата која што ние треба да дискутираме како млади. Не им кажуваме дека не, исклучиво значи не, и дека една од согласност
возраста како најважна компонента за супатно сексуално образование, значи дека еднаш дадена согласност не важи за секогаш или дека жртвата во никој случај не е виновна, почнуваат да разбираат компонентата на сексуално вознемирување и тие се тие кои што самите, покрај тоа што ние имаме изготвено случај, приказни кои што ние сме ги извлекла, они самите почнуваат да даваат свој пример и да зборуваат за сексуално вознемирување и не само peer-to-peer, односно меѓу ниво училницата, туку и од наставници кон ученици и од ученици кон наставници. И компонентата насилство и итакако влијае во однос на негде околу при крајот на работилницата да дојде некој да не каже мислам дека сакам ја да учествувам во борбата против говор на омраза, која што патам целиот овој циклус пробува да влија врз неа, да завршиме дискриминацијата во училиште и слично. Подоцна, кога зборуваме за темата врски односи, итакако тука најдуваме на проблем. Токму поради таа нормализираност на насилството. Младите не знаат дека може се во токсична врска, не знаат што е токсична врска, не знаат како да направат нивната врска поздрава. А ССО е еден начин на здрав живот. Не само здравје како компонента, туку здрави вредности, здрав однос кон сите, не само кон учениците, туку и кон партнерот, партнерката, туку буквално кон целото нивно обкружување. Токму тука произлегува и прашањето што го имаме речиси на секоја едукација, тоа кога треба да се отпочне со сексуален однос. Бараат бројка, но бројка не постои. Постои само кога сите се чувствуваме спремни, кога сме информирани, кога знаеме што е контрацепција, кога знаеме што се сексуално преносливи инфекции. И бројката никогаш не излегува од како ќе го кажеме ова. На крајот, како јас и како и сите други едукатори, гледаме на СС, особено на последните компоненти, е градање вредности. Рушиме норми и стереотипи, укажуваме на создавање средина без говор на омраза и насилство врз секаков однос. И му укажуваме на сите млади дека промената настанува од нив. Оние се таа генерација која го гледа светот како отворено општество, open-minded луѓе им се пријатели од цел свет, сега е ерата на технологијата и се прашуваат самите зошто нашето општество, каде митовите се пред фактите и тие се тие кои што прашуваат зошто живееме во средина каде што родовата еднакво се нешто што не се разбира и оправдуваме насилство особено врз ЛГБТИ заедница и во глобала се уште е табу да се зборува за секс и се околу него. Ние сме тука да им кажеме дека колку и да звучи клише, сепак промената почнува со нас, а и на тоа влијаат и сите млади луѓе, кои што овој пат ги поздравувам и ми се моја инспирација секојдневно, кои гласно говорат и се борат за точна информираност и завршување на дискриминација, и тие се тие кои ние ги гледаме и ги даваме како пример кога зборуваме на овие теми. Фала ви многу, Теја и Лина. Мислам дека може да преминаме на вториот дел. Добро, дојди на мене ред. Најпрво да се заблагодарам на Мери. Ме испофали, ме испофали. Стефан Сидовски, да се представам. 36 години помина во Радиовчински Корчагин. Предавав скоро може 5-6 предмети. И мојот главен предмет е филозофија. Од 1990 до поето пензионирање 2010 го предавав тој предмет и на почетокот на кариерата од 1983 до 1985 го предавав и во тоа време кризата која настапи во социјалистичка Југославија, тогашните раководители на чело со председателот и маршалот Јосип Броз Тито мислеа дека треба да се воведе еден друг предмет, марксизам и самоуправување. И ја укина филозофијата, и тоа беше катастрофа. Така да, покрај филозофија и марксизам и самоуправување, се предала социологија, логика и психологија, а воредни предавања, значи некои биле задолжителни,
сум предавал педагогија, естетика и меѓу другото сексологија. Во Корчагин доаѓа учениците од Орце Николов, Георги Димитров и Никола Карев на овие предавања и не може да се соберат во најголемата училница. И потоа од 1990 година во предметот филозофија кога почнав да го предавам за прв пат во Македонија и во социјалистичка Југославија, односно веќе распадната Југославија, веќе осамостоени, е воведен да се предава Зигмунд Фройд. 1990 година не смеело да се предава Зигмунд Фройд. А во Советскиот сојуз, пред да се распадне, апсолутно не смеело Фройд да биде таму предаван. Зошто? Се сметало дека тоа е декадентно, буржоаско, срамно, недостојно за човекот. Зошто? Па Зигмунд Фройд ги кажал сите работи кои ние потајно ги правиме, ги посакуваме, ги премолчуваме и ноќе ги правиме тие исти работи, а тој ги разоткрива и кажува кај се проблемите. Значи, луѓето во Европа не сакале да ја знаат вистината и Фройд бил на улица плукан, навредуван, па отишол во Соединетите Американски држави и тамо нормално слободна земја го прифатиле и формира Сдружение на психоаналитичари и потоа доаѓа во Европа и веќе европејците се посрамотуваат што така се однесувале кон него и сватиле дека човеков говори научно, не измислици, оние проблеми со кои ние се соочуваме, нашите интимни, еротски, сексуални проблеми. И така и во СССР после 90-та година, односно денешна федеративна Русија, и во Македонија се воведува, и кога ги држав тие предавања за Зигмунд Фройд, најголем интерес кај учениците, а посебно кога ќе дојдеш, јас тоа во три наврати го предавав, во три дела, посебно психосексуалниот развој на личноста, каде што за прв пат Фройд кажува како од моментот се раѓа детето, па до пубертетот и до зрелоста, низ какви фази поминува. Сега да не држам предавање, озимам време за тоа, но се тоа го кажав, дека сум согледал низ мојата професорска и наставничка професија и работа, дека и како учениците имаат потреба да им се пренесе знаење. После тоа, како заминав од Корчагин, ја и понатаму активен и веќе 10 години на приватниот универзитет за аудиовизуелни уметности ЕСРА, предавам историја и теорија на филм и во тој предмет теорија на филм имаме тематски целини, жанрови на филмови и меѓу другото покрај многуте жанрови треба да предам и за еротските филмови. А сега последниве 2-3 години веќе е легитимно во теоријата на филмот да предавам и за порнографски филм. А тоа значи да објасниме што е порнографија, па да разликуваме еротско од порнографско. Дали во животот има порнографија или е филмот порнографија? Дали во животот има порнографија или е фотографијата? Или е цртежот? Така да ете и со студентиве имаме проблеми. Кога ќе почнам да предавам за порнографија, си се крија, си се смешка, наведнуваат глава. Тоа значи дека не се подготвени да слушаат. Па, да не должиме околу тоа тие предавања. Јас сега на почетокот, она што треба да го говорам, ќе поставам прашање. Треба ли да постои воспитно сексуално образование во нашиот воспитно образовен систем? Одговорот е многу чист и јасен. Да. Па зошто тогаш да предавам? Кога е јасно дека треба. Меѓутоа, има нешто нејасно, неразбирливо. Зошто до сега не постоело предмет за сексуално воспитание, образование во воспитно-образовниот процес? Ако сакате и да почнеме уште од градинка, забавиште, па во основно, па во осмолетка, сега е деветолетка, па во средното образование. Зошто?
Зошто никој не дава одговори? Кои се причините? Ајде да се обидеме да одговориме. Дали затоа што немаме знаење за сексуалниот живот, интимата, еротиката, љубовниот живот? Дали затоа што не знаеме како да го пренесуваме знаењето, ако имаме знаење? Дали е заради страф? А од што страф? Дали е заради срам? А заради што се срамиме? Дали е заради што не сме ослободени? Кој не не ослободил? Кој не заробил да не можеме да слушаме? А дали сме слободни на улица? Да. И како зборуваме на улица? Најслободно, вулгарно. И мислиме дека се знаеме, дека улицата се ќе ни каже. Точно ма кажу, ама не знаеме колку заблуди и предрасуди има. Па, оттука сега следи прашање. Каде лежи проблемот и причината зашто го нема тој предмет? Како е тоа во историјата на човештвото? Да почнеме од прво. Дали човештвото има знаење или нема знаење? Одма да кажеме кратко, синопсистички. Огромно е знаењето. Човештвото има огромно знаење. Да почнеме од истокот, Индија, Кина, во нивните филозофии, кој од најпознат сексолог, втори век пред наша ера, Васејана, книгата што ја напишал Кама Сустра, сјајна книга, по која кажал многу работи кои денес во современиот човек не може да ги разбере. Зашто? Тоа што го пишува. И практичар човекот бил. Во Индија постои изворедно учење, тантра. Во Кина, тао, учењето. Изворено, знаење, неверојатно. Запад нема такво знаење. Меѓутоа, тоа знаење и во Индија, и во Кина, не значи дека во нивнио секој невен живот е сјајно. Напротив, најголем парадокс. Во Индија, на бел ден, во автобус, четворица студенти ја силуваат студентката и ја убиваат. Како е можно тоа во Индија да се случи кога покрено вакво големо огромно знаење има? Тоа значи дека ни таму нема воведено во школите сексуално воспитно еротско образование и затоа такви немили случаи се случуваат практично. Ако одиме на запад, многу малку во историјата на филозофијата ќе најдеме филозофи. Платон, четврти век пред наша ера, има две дела сјајни, препорачували да ги читате, да ги имаме на македонски јазик. Гозба или за љубовта. Тоа е во драмска форма, занимливо за читање. Не е тоа роман да ви биде досадно. Каде што Сократ со Седумина дискутира на таа тема за еросот, за љубовта. И тоа е до сега невидено опис на сите тие доживувања кои човек ги доживува кога ќе го привлече спротивниот пол, еротиката, интимата, љубовта, кои какви све доживувања, импулси доживува и во второто дело Федон или за убавината, каде што поврзува со љубовта. После Платон нема филозофи, доаѓа веќе христијанството како основна официјална религија, вера. И филозофите не говорат многу, повеќето зборува за духовна љубов. И дури некаде во 18 век се појавува едно движење наречено просветителство во Франција, која придонесе за француската буржоаска револуција, со која револуција за прв пат во човештвото се говори за човекови права, слободи и должности и кодексот на законите за слободата со обид да направат една револуција во човештвото и воопшто во општеството и се јавува еден кој на некој начин ја подготвува таа револуција, Жан-Жак Русо. Има напишан до дело Емил или за воспитанието. Тоа го имаме на македонски јазик, издавач Ѓурѓа, препорачува да читате и родителите. И во тоа дело Жан-Жак Русо замислува својот воспитаник по име Емил, кога треба да оди на школа и да почне да оди во школа и кога треба да заврши неговото образование. На 18 години.
А како последен предмет што треба да го изучува на 18 години, ќе биде филозофија. Зошто? А филозофијата да му го даде заокружено погледо на свет и живот и да биде самостоен, тоа денес се вика матурски испит. Матурскиот испит се смета дека веќе нашиот воспитаник е зрел. А по русо зрел значи самосвесен, самостоен, самокритичен и одговорен за својот живот, како го води, што прави со својот живот. Затоа се насмеа матурски испит, зрелост. Нема зрелост, тешко. Бидејќи нашиот воспитувач разговорите, не ги осозрева многу. И сега како го замислува Жан-Жак Русо својот воспитаник? До 12 години да не оди во школа. А што? Да оди во природа, да ги разгледува сите животни, растителниот свет, да не му даваме сликовница да гледа кое е животно, кое е растение, што. Меѓу другото да гледа како животните се парат. Не да му покажуваме ние постарите, него сам да гледа, сам ќе иде, сам ќе види. Сами од него разум, ум ќе почне да размислува зашто е така и така натаму. До 20 години, се ово е најинтересно до, нема никакво образование, пишување, сметање, дели да го тормозиме, туку ќе добие сексуално воспитание. Е какво? Машките и женските деца да се играат и да бидат голи. И да се гледаат. Чекай, зашто сега тоа голи? Па затоа што смета дека на основа негово искуство, дека ние се покриваме, ги покриваме нашите полови органи и се додека не почне нашиот активен сексуален живот, нам ли изгледа наспротивниот пол, тој орган, вагина или пенис, некоја мистерија, некоја мистика, некоја тајна. И нашиот разум почнува да биде обсесиран. Што е тоа? Па затоа во осмолетка има закачување, па цртање, па со разни измислици огледат се за да се види женскиот полов орган, па не знам што. Тоа е таа обсесија. А Русов имал идеја дека кога ќе играат машките и женски деца голи сами, дека со самото тоа веќе нема да биде обсесија. Земете како тоа во Африка, кај што е топло, жешко, мајките одат разголени гради, каде вие гледате во тие етнографски документарни филмови, децата да се вджашни, мажите во градите. Нормално ништо. Е, па, да ви кажа случај мој. До земјотресот во Скопје постоева 4 амами. Тоа се јавни бањи. И до 7 години ние децата одевме со мајките, тогаш немало згради и ставави, па и да има купатило, него во тие јавни бањи. И јас до 7 години со мајка ми се одел на бањи и си ми ја гледал. И што сега? Проблем ќе правиме. А потоа, во 7 години, со таткото, со постариот брат, помалиот брат, се оди и се гледа. Нормално, хомосексуалци доаѓале во тие бањи, но сега да кажам дека идејата на Русо и те како имала основа. Но што се случи со Русо? Морал да бега од Париз, бидејќи тие такви идеи за воспитување сексуално било неприфатливо на тогашната јавност и морал да бега да си го спаси животот, бидејќи ќе го линчувале. Така, после него, доаѓа Артур Шопенхауер, германски филозоф, во неговото дело Светот како моја волја и престава, и тој, на основа на тоа своје филозофско учење, сака да покаже дека природата е таа која нас, сакале, не сакале, не принудува да ние стапиме во сексуален однос со тоа што во нашата меморија се запамтува задоволството кое се најдекува органски збор, што во превод значи корам о страст. А тоа е тоа доживување кое се вика сласт, сладострастие, кое се споредува како кога јадете чоколадо или кога лижете сладолед, или денес повеќе остат храници, да тоа го нема,
Шампита. Шампита е многу влага, тешко, како шербет. Така е и тоа доживување. И Артур Шопенхауер кажува, ако природата не ни го дала ова доживување, прашање не е дали ќе стапуваме во однос и да се продолжува животот. Така доаѓа Зигмунд Фройд, крај на 19. век, кој говори, либидо е, додека преда во гимназија, во учебникот по биологија, за анатомија, на една страница со 5-6 реда реченици се говори што е либидо. Значи, малку срамежливо да се гласи. А Фройд кажува, либидото е основна животна сексуална еротска енергија со која ние не само задоволство, току ние и твориме. И воедно тоа е волја за живот. И тој се обидува да ги објасни целиот наш психички живот и активност и дејност на основа на таа сексуална либидо енергија. Ние кога ќе кажеме секс, прво што мислиме, спој на пенис и вагина, и сперма, или од, дали желите, менструација, мислиме дека е тоа. Ни најмалку не мисли на тоа. Ја само со пример како на учениците кои им покажувам. Ова е многу мазна, ова е многу рапа овде. И све ова нервни завршетоци. Сега кога ќе земам овде и нежно да се допира, мене ми е пријатно и тоа е веќе сексуалност. Кога на истото место ќе штипам, бол. Тоа иде нели во мозокот. Епа, која кажува Фройд, сексуална либидоносна енергија, тоа е таа енергија која иде низ целиот наш организм. И кога ние се бакнуваме, бакнувањето во уста не е ништо друго и јазикот кој продира во устата, тоа е мал вовет пред да имаме сексуален однос. Така, Фройд почнува за прв пат во човештвото, на запад во главном, да ги разоткрива работите. А тоа истокот одамна го знаело и уште знае нешто исто кој што уште Фройд ни психоанализата не знае денес. И што сега се случува во 20-тиот век? На територијата на Југославија, Балканскиот полуостров, во време на Кралство Југославија, имаме еден светски сексолог, Александар Костич, кој има 3 тома медицинска психологија напишана. И меѓу двете светски војни се обидува во Белград, во една од тие гимназии, да воведе и држава една школска година предавања од сексуално образование и еротика и интимност и така натаму. Зошто и како тогашните власти го прекинале? Истиот сексолог по Втората светска војна во социјалистичка Југославија 1965-1968 се обиде во една од белградските гимназии да држи предавања и година дена држеше и пак го прекинаа. Можете него да го видите во филмот на Душан Макавеев, српски режисер, кој почина пред година дена, во филмот «Случајот на службеничката ПТТ». Тамо Ева Рас игра, филм кој за тоа време е авангарден. Ева Рас лежи гола и Душан Макавеев, кој заврши психологија, става црна мачка на изиниот грб, така една символика. И во тој филм има документарни снимки од Александар Костич, каде што зборува, дека во филмот жената го убива мажот. И он, како сексолог, покажува дека проблемот е во сексуалниот однос, живот помеѓу мажот и жената, и тука е причината. И секогаш ги бара таму разлозите практично. Сите ние нема да се сложиме, ќе мислиме дека е друго, но кога малку ќе сте слободни да ги разоткривате работите, ќе видите дека таму се наоѓаат повеќето проблеми. И истиот режисер Макавеев снима филм кој бидува забранет 1971 година, бе во Пула на Пулскиот фестивал и вечерта, кога во 20 часот требаше да го гледаме филмот, доаѓа
забрана и филмот 30 години го и оставија не смело да биде прикажан се до 1990. Практично, тоа е филмот ВР или Мистерија на организмот. ВР иницијали се на Вилхем Райх. Кој е Вилхем Райх? Психијатр, психоаналитичар, австријанец, кој по Втората светска војна пишува дела, едно од најпрочуените дела е функција на оргазмот. Преведено македонски јазик, издава Джурѓа, препорачувам да го читате, за да знаете што е оргазм и што е функцијата и што овозможува практично. И од тоа се прави мистерија, а овој што ги било овозможува. Вилхем Райх е заслужен за она што може би сте читале, не сте читале, во 60-те, 70-те години, така наречена сексуална револуција. И оди во Соединените Американски држави. И во филмот на Душан Макавеев, Мистерија на организмот, покажува дека и СССР и Соединените Американски држави, иако се идеолошки два спротивни система, овде тоталитарен социјалистички систем, овде капиталистички систем кој навидум дава слобода, практично и двата система вршат репресија над луѓето, да го потиснат својот интимен еротски импулс и собствените доживувања. И тоа, ако ќе го гледате филмот, ќе имате прилика да видите. И таму има документарни снимки, кај што може да го видите Вилхем Райх, како во средни години, која ја потиснувала својата со години, децении, сексуална енергија, не е живувала. И на документарната снимка ќе видите невероятен крик и од подот, едно 10-20 сентим, нејзиното тело скока. Затоа што во тој миг, се што е потисната енергија, сега се ослободува и затоа крикнува. И тие исти слободоумни американци не можеле тоа да го прифатат, сметале дека тоа ќе настане некој немал и него го стават во психијатриска клиника, подобро речено лудница. И така го завршува животот Вилхем Райх. Па, така, Александар Костич се обидел, а што во Македонија? А после Втората светска војна, повеќето населението било неписмено, а најмалку образовано, па затоа се организирале во тоа време се викало аналфабетски курсеви, во главно за хигиена, за одржување на здравје, па домаќинство за готвење на храна, која, како, така натаму. Меѓу другото и предавања за околу сексуалноста, а тоа е да нема абортуси, да нема несакана бременост, и меѓу другото, ако сега е сида, она напас, во тоа време сифилис и како да се заштита. И некаде пред 30 години професорка од Институтот за психологија подготвува прирачник за сексуално образование во осмолетка на часот класен час да се држат тие предавања и почнува тоа во нашите осмолетки. Меѓутоа веднаш после месец-два учениците веќе дознаваат, нели што, отишли дома, ги прашуваат родителите и сега родители различни почнале да се револтираат, да се бунтуваат и мораше да се прекине. Па, еве ја овде изложив дека човештвото има знаење, огромно знаење, ама сега каде е проблемот? Проблемот во неподготвеността на обштеството, на родителите, на институциите. Сега да видиме тоа причина. Страф. Од што страф има обштеството? Или поточно речено државата? Или уште по-конкретно Министерството за образование? Бидејќи тој е меродавен правно-институционално да воведе као предмет. Треба да постои институција како што е Биро за образование, да подготви програма, кадар и така натаму, ако треба системски. Од што страф има државата? Дали мисли ако се поведе тој предмет, дека ќе се зголеми проституција? Дали со тоа што ќе се зголеми
малолетничка бременост? Дали за тоа што ќе се зголемат оргии, баханали? Дали со тоа што ќе се случи дека слободно можат било каде и секаде да се вршат сексуални односи? Па од тој страв си вика по-добро да не го воведеме. Па, навистина ли сега кога не е воведен предметот, немаме проституција? Навистина ли дека немаме малолетничка бременост? Навистина ли е дека немаме зголемен абортус? Навистина ли е тоа дека немаме брачни и не знам какви други насилија? Навистина ли е дека се намалил бројот насилување? Не. Па што тогаш молчи државата? Што е проблемот со Министерство и тите тие? Да одиме третиот фактор. Срам. Но што се срамиме? Срам значи нешто што е недостојно за нас. Од некоја постапка, поведение, нешто што правиме. Па што се срамиме? Од половите органи? Па затоа што имаме лакенца? Па личиме на животни? Па ако го откриам и ќе се чувствувам дека сум животно, а не човек, достоен. Не е точно. Затоа и во Македонија до 1990-та, кога беше социализмот, и ни светот и денес постои, нудистички плажи. Нудист значи гол. Што овозможува? Тоа е идејата на Русо. Нудистичките плажи. Цело семејство, татко, мајка, брат, сестриче, си се боли, седат, се сончат, си пијат кока-кола, било што, и све е нормално. Во Македонија, до 90-та година, во Охрид, две нудистички плажи имаш. И нема проблем. А сега, срам. О што срам? Кој е објаснува? Родителите не. Школата не. Министерството за образование не. И на завршен, на крај, треба да размислиме. Зошто постои страв и срам? Кога имаме огромно знаење. Толку од мене. Благодарам, професора. Мислам дека дојдовме до делот каде што ќе ви го префрлиме микрофонот вас. И сигурно сум верувам дека после овие излагање и тоа како имате што да прашате и што да кажете, така што би го побарала микрофонот и би го придала на првото прашање. Дали има доброволец кој ќе го скрши мразот? Добро, тогаш ќе почнам јас. Па после се надавам дека ќе продолжите вие. Ова прашање мислам дека го памтите, ја еднаш и во едно интервју ви го поставив, ама мислам дека со тоа може да се направи убава паралела од никогаш и сега. Со тоа што може малце само го би го модифицирала. Јас ве прашав што е разликата помеѓу првиот и последниот ученик, ученичка во вашата кариера. И сега би го поставило истото прашање со тоа што не мора да фокусат само на ученикот, туку може да и на вашиот колега и на прифатеноста колешка, на прифатеноста да се збори за овие теми и конечно образовните институции. Дали има некоја разлика и дали можете да кажете дека работите со отидени на подобро или на полошо или само стагнирам? Добро, бидејќи осутен су 10 години од средното образование, но независно од тоа. Значи, почнува 1983 година. Во тоа време системот на образование беше многу строг. Критериумите строги. Повеќето професорскиот персонал беа луѓе кои после 1945-1946 година беа во еден идеолошки дух воспитани и образовани да бидат исклучиво строги. Така да учениците кога дојдов јас, просто беа шокирани од моето однесување и еве овде забележавте како зборувам и предавам. И тие први генерации во главном во школа само по предметот психологија и социологија имаа можност кога јас ја држав тие предавања од мене да слушаат.
А после часовите се собиравме во кафолиња, ме повикува, редовно може и на мирни журки и родендени, и тогаш можевме да ги зафатиме овие теми. И другото слоганот беше од моја страна дека љубовта без секс е практично идеализација, нешто што недостасува. А сексот без љубов е едно задоволство, но му фали нешто што се вика филинг, а тоа е чувство. Така да доаѓа слоганот дека љубов и секс да одат заедно. Последните генерации имаа можноста да го слуша Фройд и со самото тоа беа далеку по-слободни, можеа да поставуваат прашања и можев и морав, иако на мој ризик, во редни часови да држам предавања за сексуалноста. Тоа е таа разлика. Значи, сметам дека сегашните генерации на основа на интернет, иако овде кажано не е све сигурно во тие податоци, меѓутоа да, достапност на информации треба да ги прави далеку запознати. Ама најверојатно не е баш така. Значи, веројатно уште по-лошо имаат неточни информации. Кажам по-лошо, толку додека не се почне систематски тоа да се предава со проверени податоци и луѓе кои ќе доаѓат од медицински факултет. Сега тоа ќе биде, ако одлучи Министерството образование да се воведе систематски, тогаш ќе настане втор проблем. Кои луѓе ќе предаваат? Кои ќе бидат тие едукатори? И тоа треба да се помисли на добро. Сега треба да се пробие за да се воведе предметот. Меѓутоа, и те како, кажам, ја тврдам, знаење има огромно. Само ако ми дозволите да ви оземам време, само да појдам за да ви покажам. Зборот секс, кога ќе земете да читате латински речник, ќе видите таво значи поделеност, отделеност, одвоено, расцепено. Самото значење на зборот, кога ќе го анализираме, моце филозофски кажува, сексот значи тие што се поделени, одвоени како два пола, сексот треба да ги спои во едно единство. Е сега, тоа спојување ние најчесто го мислиме физиолошки на планот на тело, а не го мислиме на планот на психа, на планот на душевен живот, а не го мислиме на планот на она што се вика духовно, а тоа е собствените сваќања, поимања за светот и животот. И сега кога ќе кажеме сексот значи спојување, тоа значи како другиот да ја целосно, целопфатно го доживувам. Па, физичкиот секс или пенетрирање на пенисот во вагината или обратно како сакате, и според филозофијата на етиката на сексуалниот живот, постои само едно правило. Прави што сакаш, само не смееш со своите постапки и поведенија да го загрозуваш животот на другиот. Тоа е едно. И под правило има гласи. Немој да му правиш на партнерот, ако не сака тоа. Што значи, за да можете вие да се впуштите и да правите што сакате во уживањето, и во доживувањето на тие задоволства, да ги кажеме, значи ние треба да се сближиме као личности слободни. А тоа значи морам и твоја да психа да знам, морам да ги знам твоите ставови, своите сваќања, така натаму, за да комплетно се чувствувам слободен. Па, тоа значи зборот секс, поделени, споени по едно единство. Е сега, ова знаење, кога ќе го објаснувате систематски, ова нема да биде во осмолетка. Тоа во гимназија на четврта година. А предходно, кога ќе почне од
prvo delenje, ako ovdje što već izloženo, poleka poleka će go osvestuvaš, zato što svi te problemi, spored Freud, dojadat od toga što mažite ne ja znat ženskata psihologija, devojkite ne ja znat maškata psihologija. I nije sme prilično na površnom nivo, a to je biološko te privlekuva likot, formata, страста и ние која мислиме дека страста тоа е љубовта. Која ќе се потроши страста празна. Е каде е љубовта? Е па почнува да оди тоа прага и почнува да чита разни разни книги, спиритуални, духовни, па има разни здруженија, друштва, целиот град бруи со тоа. Што е тоа? Трагање по она, што е тоа љубовта? Да не дрвам предавање. Не, во ред. Ја само сакам да се надоврзам. Ова не го кажам ни заради политичка коректност, ни за тоа што се водам по некој правило или дека така морам, или дека нели, некој го очекува тоа од мене, но само сакам да потенцирам дека јас, барем моето лично убедување, мислам дека и на моите соврци и колеги, е дека и не мора кога зборима за таков сексуален чин, барам веќе ако зборим од филозофски акцент, акцент аспект, акцент кажа пошто тоа ќе ми беше следната, не мора акцентот да даваме на пенетрацијата или на спојувањето на различните полови, туку едноставно сексуалниот чин го гледаме како спојување помеѓу две индивидуи или повеќе. Така што и не мора да бидат полови во прашање. Повеќе. Добро. Имам заприметено дека и покрај целиот овој напредок, нели 21 век, имаме доста информации кои што ни се достапни, од каде што можеме да црпиме, да гледаме, да бараме. Но и покрај сето ова, имам заприметено, барем по филмови, по се што сум читала, дека порано сепак постоела таа поголема слобода. Истото би можела го поврзам и со Жан-Жак Русо, како што спомнавте, она назад кон природата. Дали сметате дека, не знам, мислам дека нема одговор конкретен, но дали сметате дека може би проблемот е токму во системот? Чим ден, штом ден, значи 21 век, ние имаме, дури сметам дека сме и уназадени. Нема ништо понапред, не сме тотално во никакво до, не сме никако до ослободени од тоа што биле порано. Дали сметате дека проблемот е токму во системот? А, еден, да, али не е единствен. Вториот е психологијата на луѓето. Родителите не ги обвинувам јас, воопшто, затоа што тие си наследиле од своите родители, ако одиве на назад, све се наследува. Тоа значи дека, јас не случајно кажам, држава, министерство и овие партии кои ломот зборуваат многу, а не мислат за проблемите на човекот. Платон и Аристотел кажале која е функцијата на државата. Државата треба да ги направи луѓето да бидат среќни. Финска денес се смета една од најводенските земји по систем на образование. Таму нема оценки, нема домашни работи да пишува. Таму предаваат луѓе, магистри и докторанти. А главната цел на нивниот образовен воспитен систем е како детето да стане како возрастен човек, среќен човек. Епа, кој овде така некој би размислувал, тогаш сигурно дека еден овако предмет ќе треба да го поставите. Јас, кога би се прашал, малку да се пошегуваме, кога би космичките сили повторно би ме родиле овде, прво ќе ги прашам во кој свет доаѓам, во овој. Ве молам, немојте да се родам овде, бидејќи нечум да одам во школа, го губам времето. Да гледайте, цел живот ние од што зависиме? Од искрана. Па зашто не учиме како да се хранам, бидејќи тоа е пола здравје? Второ, цело време не убедува дека мојот имунолошки систем
прв фактор од кого зависи како се исхранам со како вид храна. А зашто јас да поминам 12 години во школа, ништо да не научам о тоа? Да ја подосна како возрасен, кога ќе ме се разболам нешто вона, па читам популярно како кои продукти да земам и да се хранам да го појачам имунолошкиот систем. Па ако тоа треба, а треба тоа, второ, зошто да не учи детето 18-12 години, што значи женска да даа психологија, што значи машка на психологија? И што значи со другиот да живеш? Еве, мене рече исти повеќе. Што значи со другиот да живеам? И како да живеам? Ама, се ово што го поставуваш прашање, па кој политичар, кој председател, кој премиер, кој министер ќе се осуди да направи едно вака визионерски да воведе нешто вакво? Па тие ќе се уплашат, страф ќе им биде. Значи, еден од факторите е системот. Извинете, или па ако се вратиме во историјата на назад, можеме да забележиме дека исто така сето ова почнува од среден век па навам. Пред среден век е тоа по каде што владе целосна слобода. Вака. Религијата има удел? Е, вака. Црквата, да, негативно влијаела, али од друга страна, ако земете историски, во Рим, Римската империја, ако зборуваме за христијанството, настанале баханали, орги и така натаму, така натаму, и христијанството на некој начин воспоставило некој ред во поглед на сексуалниот живот. Но потоа, со вековите, таа станува негативен фактор без да објаснува околу сексуалност. Е сега, тоа е тема дали е правилен нивниот став или не е правилен нивниот став. Тоа е една широка тема за која не би се впуштил, затоа што на кратко не може да се објасни, а инако е чисто една филозофска, али и тоа нема да навлегувам.
само тука би се надоврзала особено за компонентата род, мислам дека треба да застапена во целокупноста на образованието, во целото негово трајање, затоа што токму од мали децата ги уведуваат, мислам, родовите улоги или таа родова нееднаквост. За контрацепција се согласувам со Лина, иако сметам дека може седмо-осмо одделение веќе од основно образование да се зборува мал за повеќе, да речеме, за информации, контрацепција, може би врски односи, затоа што тука се порано се започнува со врски помеѓу тинеџерите и треба да ги знаат овие работи, затоа што понатака може да им влие негативно врз целокупното создавање на врски во текот на животот. Што родесо до мене, они кажа, што кажа, јас ви реков дека треба истовремено и родителите да ги едуцираме, со тоа што ако треба учениците да слушаат так натаму, родителите треба да ги едуцираме како педагошки да пристапат кон тоа кога ќе доаѓат да ги прашуваат и како да се однесат, а не да бидат шокирани, да се најдат во небрано, да муцкаат, да не знае што да каже, што значи родителот треба да чита. Ако не иде тоа заеднички, тешко да се спроведе. Иако и други, али мислам дека и родителите мора. Имаме некој друго прашање? Повеќе. Прашање имам до професоро. Сега стигнавте до тоа баш за како да стасаме до возрастните со ова тема, заради тоа што джабе ги едуцираме младите, ако ќе стаса дома. Единствено нешто што ќе добија како повратна информација од возрастните е молчење или затишување на темата или не тоа. Тоа е единственото нешто што го добиваме од возрастните секогаш во врска со таа тема. Не само родителите, баби, дедовци, сите се во врска со ова тема, молчење и ништо друго. Се прашање за што е? Кој е начинот да стасаме до возрастните, заради тоа што потребно е прво тие, па да... па ние. Не сум сигурен во светот имали, немали и како тоа го решават. А овде е неизводливо. Спомна дедо, баба, па родители, татко, мајка. Сите тие се израснати во други социјални, обштествени, културолошки услови и така натаму. Па нормално, дедо и баба не може да се очекува. Родителите исто. Сека и родителите емоцијање, мучкање, знаеш што е, многу ги има, али едно е. Може би и они не се задоволни од својот сексуален живот. Па сега што да каже? Второ, може не знае. Јас сум имал во школа, на 18 години, ученичка. Ја ја кажувам, си се облечите голи, си се гледате и си водите љубов. Таа одина шокирана, ау, не, мора да биде темница, да згасиме светло. И мене беше јасно, она е воспитана од друг дух. И сега како ќе ја разубедуваш? Што значи сега, на твоје допрашање нема дециден одговор и одлучен, или тоа проблематично е, затоа што немаме ние никакво искуство до сега да се воведе, па да видиме како. Од она што го кажав пред 20-30 години од Институтот за психологија и кога е спречено, тоа е, бидејќи ова ние сме мултиетничко обштество, и сега учениците водат и родителите, некои се подготвени да кажат, ама некои воопшто не се. Е сега, тие нормално се револтирани. И па јас, кога би било тоа, Министерството ако би го вовело овој предмет, тогаш на родителска средба кога ќе дојдат, затоа е прашање кој е тој што ќе говори, ќе зборува. На родителите да им се каже, ние го воведовме овој предмет заради тоа, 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 тоа и тоа и тоа. Вие како родители не смеете да ги одбивате кога ќе ве прашува. Потоа да не се однесувате со гнев, со лутина. Нормално прифатите. Ако не сте доволно педагошки подготвени, земете малце, прочитајте како пристап да го имате. Ама сега кога ќе им кажеш, еве, да бидам јас професорот, класен собир, родителите, а добро ќе биде и со учениците,
Некој ќе рече, кој си ти да зборуваш за тоа? Е, па тоа е обштеството. И сега, кој треба да прави? Е, па не случайно Русо морал да бега од Париз. Ги разоткриваме работите, нели? Може само се надоврзам ново. Според она што ева од друга страна нас искуството ни го покажало во ева ова годишно искуство што го имаме со СС, е дека родителите дали сакајки или не сакајки се дел од процесот на СС. Со самото тоа што потпишуваат ајде една формално согласност за нивните деца да присуствуваат или дека не е формално образовани, дека не е формално СС. Тие на еден начин посам тоа дома прашуваат што сте научиле, а ние со една активност пред две години пробавме да дознаеме што дома родителите кажуваат, откако децата ке се вратат, откај нас, дали викенд едукација, дали тие 7 дена. И се изненадевме во однос на одговорите, како родителите самите беа отворени и кажа, јас не бев свесна, не бев свесан за некој од работите, јас не ги знаем информациите. И не ми се веруваше дека моето дете од 14, 15, 16 години, кога дојде дома, ми рече, чекајте сега, ја ќе ви кажам што е секс, ќе ви кажам што е сеопатно сексуално образование, ќе ви објаснам што е род и зошто ние дома правиме некои работи погрешно. Така што со тие изјави тогаш нас може би малце ни се смени мислењето во однос како ги вклучиме родителите, дека ние несвесно може би сме ги вклучиле во процесот. Јас би сакала да се надоврзам нова. Ова е реално моје мислење, ние не бараме родителите да бидат авидни поддржувачи и да стојат делегација со СС. Мислам дека и кај самите постои страф и замислата да се растени во обштеството во кое ние сме и не остасува неинформираност и баш нас наф за демистификација на СС. Потребни се и на нив тие информации да видат што навистина ќе учат нивните деца, а не не знам фейк нјуз што ги стратнуваме секаде на интернетот. Мислам секако дека постои кај нив некаков си страф, кој знае што учи моето дете, но од нив не бараме да бидат поддржувачи, туку едно соработуваат со нас. Некога што случува, не може секој да биде научник, не може секој да биде најначитан, не може секој да знае се. Во рети да се каже дома, јас не знам но за ова, но видов таму и таму, може да се обратиш да побараш. Во рети да знаеме дека никогаш не знаеме, дека никој знае повеќе од нас, ама секако дека не треба да се противставиме целосно и да се шират гласини или лажни работи во однос за СС. Така да тоа би бил мојот одговор. Тоа е дефинитивно долг процес и не можеме преку ног да ги направиме родители да бидат како да се, како во ред правите што сакате. Ама ни требаат повеќе вакви требини јавни дебати, повеќе простор за комуникација и дискусија помеѓу самите родители, едукаторите, па дури и децата и целиот кадар кој е внесен во тој процес на образование. Јас веќе кога заокружуваме на крај би сакала да заокружам со една со еден оптимизам затоа што како што каже Лина на крајот на денот оние кои дозволуваат на малолетните млади да им држиме едукации са токму родителите со подпишување на таа согласност или училиштето кое подпишува со нас меморандум. Па ќе кажам некоја груба бројка, пред 3 години беа околу 70 до 100 едуцирани, пред 2 беа 300, за последнава година да поминавме 600 млади. И тоа толку можевме, ги дадовме максимум нашите капацитети со сите едукатори и едукаторки на терен, така што допрва ќе едуцираме, допрва ќе поминуваме школи и има уште многу кои не бараат и чекаат да стигнеме на, во нивните училишта. Така што мислам дека интересот за СС драстично зголемен. Тоа се должи на, на многу работи, дали е тоа политичката атмосфера, малце смената, дали може би нашата видливост е сега уште поголема, или едноставно има дојдено преку глава, па решија да се ги превземат младите во нивни раце судбината, да речам. Така што ја ги гледам, не имавме таков пример, јас нема тоа да го кријам, нема да го кажувам кој е училиштето, не е ни важно тоа во моментов. Но ние имавме таква ситуација пред некои 2-3 недели, неодамна, каде беше брутално, агресивно и неферски прекинат циклус на едукација во едно урбано средно училиште.
само заради личен хир на директорот, без некоја посебно објаснување, веројатно ради некоја отпор, некој отпор кон темата, или што и да е причината, каде што на крајот младите, без разлика што беше нивен директор, без разликата што тоа можеше да се одрази на нивните оценки, беа револтирани, протестираа на некој нив свој сладок младалашки начин, отидоа кај него, му кажаа дека се нас незадоволни и најдоа начин да стигнат од нас и на крај да си ги завршат едукациите, не во рамките на школото, туку во нашиот едукативен центар, ама беше одличен пример кој ја реков дека на првиот јавен говор ќе го спомнам. Беше одличен пример дека младите на крајот на денот и дури да не им дозволат родителите ќе си го најдат својот канал и ССО ќе победи. Така што ССО ќе победи и ние сме само на почеток на нашата работа. Имаме уште многу пред нас, имаме уште многу млади кои треба да едуцираме. Допрва ќе се збори новие теми, допрва ќе наидуваме на сопки, свесни сме дека не е се така розово, ама не се откажуваме и идаме понатаму. Има ли уште некоја прашања за крај или да преминаме на последниот дел, коктелот? Петар? Океј, фала ви многу, фала ви на вас и се гледаме тамо, можеме да продолжиме со дискусија.